постоиме представници на медиумите. Денес сакаме да информираме јавноста, посебно земјоделците и градоначалниците на општините, бидејќи имавме работна средба со представниците на земјоделските здруженија, со нивните председатели. И дискутиравме на две теми. Посебно едната тема е наменета за она што значи намалување, односно скратување на рокот за исплата на откупените земјоделски производи од примарното земјоделско производство, било да е тоа растителното или добиточното производство. Случајот со лозарите и во делот на лозарството, исто така го дискутиравме и за останатите земјоделски култури. И исто така втора тема која што ја дискутиравме, исто така ја побара представниците на земјоделските здруженија, а впрочем беше и барање на жителите на населбата, односно на село Страцин, Кратовско, кога во саботата бевме присутни со председателот на ВМРО-ДПМНЕ господинот Никола Груевски, каде што земјоделците од село Страцин побараа да се изгради локална инфраструктура, односно пристапни земјоделски патишта до нивните капацитети, до нивните штали, до нивните ниви. И во таа насока сакам да информирам дека и во присуство на представници од платежната агенција договоривме оваа недела да излезе огласот, да го објават огласот во кој што ќе можат општините да аплицираат за изградба на локална инфраструктура за земјоделски патишта, така викани полски патишта, до во одредени населени места за пристап до своите ниви на земјоделците, значи да им обезбедат пристап, и за таа цел ќе се обезбедат средства во висина од 1 000 000 денари по апликант, односно по општина. И ги повикувам сите градоначалници на општините кои што имаат ваква потреба, а посебно градоначалникот на општина Кратово, бидејќи во саботата бевме присутни таму, и еве излегуваме во пресрет, односно се договоривме веднаш да се подготви оглас, и оваа недела очекуваме огласот да излезе, да се објави, и во таа насока сите кои што имаат подготвено проекти или имаат потреба за своите жители, посебно земјоделците кои што имаат собствени земјоделски капацитети, било да се тоа штали, фарми, било да се тоа други земјоделски капацитети до нивите кои што ги обработуваат и така натаму, а немаат можност да пристапуваат по одредена инфраструктура, по одреден пат, тоа да го направат, да аплицираат и да добијат средства од програмата за рурален развој, кои што се исклучиво за оваа намена, и да можат да им подготват инфраструктура на земјоделците и да им го подобрат стандардот, односно да можат нормално да пристапуваат и да комуницираат од своето место на живење во одредени населени места во руралните општини до местото каде што ги извршуваат своите земјоделски активности. Во однос на она што претходно го спомнав, а се однесува на намалување на рокот за исплата, регулирање во Законот за земјоделство и рурален развој, за нас како Министерство и како влада е дефинитивно прифатливо. Ние истото го направивме со лозарите, значи во делот на откупот на винско грозје. Рокот за исплата на лозарите од моментот на откупот па до моментот на исплата беше максимален рок од 6 месеци. Го скративме рокот и го изменивме законот и го овозможивме тоа да биде во рок најдоцна од 3 месеци од денот на откупот на винското грозје. И за останатите култури објавуваме дека тоа е прифатливо за нас и ќе подготвиме измени на Законот за земјоделство и рурален развој, и во таа насока ќе овозможиме скратување на рокот за исплата на сите примарни земјоделски производители. И во тој случај да бидат обезбедени со средства
максимално во рокот 90 дена од моментот на предавањето на своите производи на откупувачите и да можат нормално да ги обавуваат своите земјоделски активности за следните реколти и да можат да обезбедуваат средства навремено за собствена екзистенција.